Legacy, când e vreo soare, eu am mers, sau cinci bisletnic să tot timpul, cât mare poede mă voce să vă dacă că stai zguduine te că spisa, ne? За да чита какви па тоа поведам, не? Јас не мислам дека се спустит во сецирање по самозних сточко очин, а е тоа прав, а не прав. Кратен на течај и дека че тега да би тако дореко не поспа, на течај да шуе програмско, а е тоа. Нева потеме ше долга под дојденик за сно пајденик колеги и така на прашта. Се ми па изредно квалитетно здитове. Квалитетно се мисли же за то и жалостно од надечање комисии и жалостно прости бране туди од Почебана и рече на надечање кончан, награде се поделене, вие лајбен, имамо веќе гуа. Та проект е тук добра нариен да би обчина сај ене фриченке лако наменила и да откупла же заради програма и заради анализ и собле нариен за кака. И ми сме така на обчинскин свето заговаря. Урбанистично, архитектонски натечаје, лочено. Урбанизм не би се лочувал. То, кај е в натечаних проекти решувано, не е урбанизм. То не е урбанизм Камника. То е решувано от изгакарея, с предпоставка, тук и море би човек. И ми сме така рекал, а е добро, морам неч, да сме полвицо, ако ше веч енергија, па часа, и сме га спохмени на разправа, обчинскин свето порабил за то, де смо оправичевали се, де нисмо проти шолам, ама де смо за бол паметно решевање шолскиво проблема. Па да се всі завидамо, де та решевање проблема. Кер мене конц-конца туди се смешно зди, 60 лет стара шола, з весеними стропови, јаврију, се лако адаптира, 30 лет плеша шола, мирно-бетонска конструкција, је па чист за нач. Кере сам тут прашал такрат, не би твоја ен јавни објект, Камнику, а тоа Рублани. Тут тај објект, престе кој граен, тој е со темели загрожнега дома, кој го граен пред спојен. Бели ти ше мал цемента, мал па зумен по мноја, кај така се тоа раз замешал. Па се ти во нога, па не бема мишли да биде ти тоа пак удара, да тоа не се нива. Донес до бен јаван објект не одговаря тренутно потресен предписом. Ама пусто тоа, не? Јас мислам да че нач друзга би било то резно треба взети во обделано и не рече с лево рока, то не е ниче вредно, кер е зело квалитетно дело. И не се честитам, рез. И вам поедемате че дост таких, може беше кашен пет пет. Хвала ли?